Осум текстилни корпорации банкротираа во Германија за последните девет месеци. Малопродажбата на текстилот е помала за 80%, а прометот за 12 милиарди евра. Овој развој на настаните во оваа гранка со земја ги стави брендовите како што се Карштадт, Кауфхаф, Есприт, Халихубер, Бунита и уште неколку други. Банкротот на овие компании кои годишно на пазарот во Германија и надвор од неа пласираа десетици милиони текстилни единици, го потврдија од најпознатата германска осигурителна компанија Еулер Хермес. Наведените компании не можеа да се соочат со корона последиците и тие се во банкрот, но освен овие, очекуваме дека тоа ќе им се случи и на други. Стои во соопштението на Еулер Хермес, посочува Извоз МК. Македонската текстилна индустрија досега за германскиот пазар беше концентрирана со 49% и практично со години не прави зависна од него. Што по овие крајно лоши вести за нашите текстилни произведувачи? Овој проблем се заострува се повеќе и прашањето е дали текстилците воопшто имаат сега каде да се свртат и како ќе преживеат. Немаме многу механизми за заштита. Најпрво, веројатно, тие купци ќе ги откажат постојните налози, и тие што се овде, и тие што биле планирани за изработка за наредниот период. А што е дополнително лошо, веројатно нема да ги исплатат и оние налози што веќе се испорачани кај нив и кои се во тој дел на од 30 дена за наплата. Колку и очекувањата да се воздржани или егзистенцијално оптимистички, на конечни решенија ќе мора да се почека, бидејќи до крајот на октомври германските фирми ја пријавуваа ликвидноста за да бидат корисници на државните субвенции. На списокот на банкротирани сега беа најголемите, но има и помали кои за нас исто така се многу важни.